Душан Пуновски е македонски тиктокер кој го следат над 50.000 следбеници и има над 1 милион лайкови. Сосема доволна причина да го поканиме да гостува во нашата емисија и да направиме муабет за тикток популярноста, за лошите коментари, но и за драмата со која последниве неколку денови е топ тема барем на социјалните мрежи. Започнавме вака. Познат се по тикток и инстаграм, но на телевизијската публика како би се представил? Шиш! Здраво на сите, јас сум Душан и сум еден од, па може да се рече, попознатите тиктокери и инстаграм инфлуенсери. Тео ли ја те гледам или у камерата гледам? Извини, дечко, прв пат ми е. Да одржам ја микрофон или ти одржи? Добро, готово. Ground rules, ставив ме, тамане. Кој е попознат од тебе? Кој е попознат? Тикток. Ау, на тикток, па не знам, има, има. Сигурно, Мија Тодорова. Дефинитивно. Има премногу следачи, вистински реални следачи. Имаш околу 50.000 над милионски прегледи. Внимаваш ли на тоа каква содржина пласираш? Со оглед на тоа дека TikTok е за деца претежно и деца во се сунгер кои што прифаќаат се. И каков пример си ти? Па, внимавам. Малку поозбил. Да, озбилно, па секако. Јас сум озбилен. Не, види, искрено не сум озбилен човек, че си издам ланчево. Не сум озбилен човек. Гледам колку можам да внимавам. Ама едноставно тоа е платформа на која што јас се представам како што сум, стварно и реално. Значи, таков сум како што сум. Знам да направам од се за фрекванција, тоа ми е добра и лоша страна во животот, може да се рече, дека се нешто, мислам, патам од тоа, која се нешто што ја се направи, ја гледам како може тоа да се зафркавам во врска со тоа. И мислам, па TikTok, викаш платформа за деца, види, да, мислам дека над 14 или над 12 години треба да имаат луѓе за да се претплатат TikTok, мислам за да направат акаунт. И да, сега има, знам дека има и много помали деца, ама реално треба родителите да ги гледаат, мислам, јас имам внука што не смее да има TikTok, нели? Ако родителот стварно сака да заштити детето и ако не ќе да ме гледа мене или било кој друг, нели, ја не сум родител, јас секако знам дека имам одговорност дека много луѓе ме гледаат. Ама цела одговорност за децата, конкретно главната одговорност треба да биде кај родителите. Ако ми смеат нешто, значи има 300 работи на телефон, како да се забранат некои апликации за деца и Kids Mode и слично. Така да, да, сум свесен дека деца ме гледаат, ама не мислам дека треба претерано, ако претерано се цензурирам, тоаш нема да бидам ја тој што сум. И не гледам поентата тоа што да снимам нешто. Помнам дека си многу реален на TikTok. Колку останати ве се реални? Колку представуваат лажен живот? Многу. Искрено, да, имам многу луѓе што не се реални, мислам. Јас сум реален. Се, вири, никогаш не можеш да бидеш како што си во приватниот живот. Секогаш на камера ќе бидеш малце по-друг. Пробувам највеќе да одолувам тоа каков сум приватно, луѓето што ме знаат, знаат. И на луѓето некојаш им е смешно и мислат дека јас се зафркавам, ама јас повеќето од работите што ќе кажувам, мислам, се зафркавам, ама као тоа е така нешто, од прилика. За тие што ми гледале TikTok видеата. Се работува ли од TikTok? TikTok конкретно не. Се заработува од Инстаграм. Како што може да слушнете, може и упораките што... Е, тоа ме интересира. Напред драма една, популарно кажано драма, каде што изнеса некои лични пораки, т.е. пораки кои што се наменети за тебе, но мене нешто друго ме... Ти само неговите ги пушти, а кај се твоите пораки? Тука се во телефонот. Мислам дека кога ќе дојде време, ќе пуштам и моите, макар мислам дека моите пораки нема да им бидат толку интересни на луѓето, баш синој ќе ги преслушав пак. Што толку те спровоцира за да ги пуштиш? Па ми спровоцира шо Манов, смееме да го кажеме, смееме, тоа е. Рече дека јас и другарка ми Теодора Мартиновска, поздрав до Теодора Мартиновска, рече дека сме педофили зашто имаме OnlyFans. Е, да, и јас не го разбрав што треба значи. Тој мисле, вика, мај, ке си покјутам, ке се замарам ли он шо зборува, нели, ама као, он има платформа од 60 следачи на Инстаграм, ја имам 30 и он има 60, но луѓе што мене не ме следат или не ме знаат, го следат него, и као не сакам да имаат лоша представа за мене, а како да се браниш од некој ако ти рече ке си педофил, као не постои брани ако не си, нели, и едноставно сега само да им докажам преку пораките како он мене ме лажил константно година дена за било шо. Буквално луѓето можат на Инстаграм кај мену хайлайтс и видат за се и се што.
и едноставно сад им покажам на луѓето дека кој некој лаже за работи од неговиот живот, па ќе лажи за... Он е еден од примерите за лажното представување? Дефинитивно. Да, он е најдобар пример. Он е дефинитивно најдобар пример. Мислам, во пораките му еше да се слушне како он кажува дека мисли, да бидеме конкретни, мисли дека јас и он и инфлуенсерите моментално сме попознати од познатите личности со негови збори, како што кажува Македонија. Јас искрено не мислам така. Може да се слушне упораките тоа, кој ќе се објават. Е реакција од него. Популярност, и како што кажува Сладка Риу во песната, лесно е да дојдеш до внимание, тешко е да дојдеш до влијание. Ако некои луѓе мислат дека го има. Греша ли некој? Ги слушнаа многу луѓе. Колку луѓе ги слушнаа? Ох, ги слушнаа сигурно може би 20 и нешто илјади луѓе. Толку прегледи има на секој студ. Од него конкретно? Од него реакција никаква не. А луѓе како коментира? Не би сакал да почнам да зборам. Може да видите како реагираат сите. Еве гледам многу од многу познати инфлуенсери веќе реагираат на драмата, ставаат нивно мислење, им ја Костова и доктор Горан и Лазаров направи видео, познат јутубер, верувам го знаете, беше гостин неколку пати кај вас. И така, мислам, реакциите се комплетно очекувани, искрен да бидам, уште кога ги слушав, јас приватно тие пораки кои ми пратија, со другарите со екипата, се им ги пуштав, се смеевме, као, ама немав потреба јас тоа да го објавувам, као, окей, лажи ме, не е проблем. Не те барам.